Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. САД го стави на црна листа Никола Груевски, ментор и шеф на Христијан Мицкоски, осуден криминалец во бегство. На црната листа е и сомнителната компанија на Груевски, за која допрво треба да се истражува дали служела за незаконски активности, евентуално перење на пари или не. Додека сево ова се случува, додека има голем број на судски пресуди за криминал на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски молчи. Тишината на Мицкоски е најголема потврда дека во оваа партија е сѐ постаро, а тој, Мицкоски, со сите сили ги брани криминалот на ВМРО-ДПМНЕ. По сето ова, по сите признанија, по сите судски пресуди како онаа од Титаник и по објавата на црната листа на САД, Христијан Мицкоски треба да си даде оставка. Во времето на режимот, кога се правеле криминални дејствија кои се наведени од страна на САД, Христијан Мицкоски му беше десна рака и советник на Груевски. Потоа Мицкоски беше генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ. Јавноста знае дека дури тројца генерални секретари на ВМРО-ДПМНЕ се или осомничени, или имаат пријави и пресуди за криминал. Ако знаел за криминалот, за злоупотребата на позициите, за нелегалните пари, зошто молча? Кого бранел? Бројни некогашни соработници на Груевски се правосилно осудени во судски предмети или пак сѐ уште се пред судовите обвинети за тешки кривични дела. Јавноста слушна и директни признанија на поранешни функционери на ВМРО-ДПМНЕ како се правеле криминални дела. Голем број од тие некогашни соработници на Груевски денес се соработници на Мицкоски и дел од раководството на ВМРО-ДПМНЕ и пратеничката група. Причини за оставка има многу, но едно е јасно. Во ВМРО-ДПМНЕ нема никаква промена. Тоа е партијата раководена од Будимпешта, партија која не може и не сака да излезе од криминалната режимска матрица. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.